16:30, почитувани гледачи, вие сте со вториот дневник на телеканал А1. Во главната најава делот содржините кои ќе ги гледате во него. Нема кој да ги распише локалните избори. Можат да се одложат со измена на изборниот законник, зашто е потребно двотретинско мнозинство во парламентот. Осмомартовските аранжмани распродадени од јануари, како Струмица го слави празникот на жената. Прва светска војна, млади, мир и помирување. Артефактите од Дојран, мамка за туристите. Ако денеска не се распишат локалните избори, тогаш тие можат да се одложат со измена на изборниот законник, што би биле само за овие избори, а зашто е потребно двотретинско мнозинство во парламентот. Рокот за распишување на изборите истекува на полноќ, што значи да се испочитува, треба пратениците денеска да продолжат со конститутивната седница и да изберат претседател кој пак ќе ги распише локалните избори законски предвидени во првата половина на мај. Според изборниот законник, од распишување до одржување на изборите треба да поминат од 70 до 90 дена. Изборите за членови на совети за градоначалник се одржуваат секоја четврта година истовремено во сите општини во првата половина во месец мај. Стои во член 16 став 1 од изборниот законник. Ако изборите не се одржат во мај, градоначалниците и општинските совети повеќе нема да имаат никакви надлежности и токму затоа се потребни измени во изборниот законник и нов датум за локални избори. Од ВМРО ДПМН се за нови брзи предвремени парламентарни избори кои би се одржале заедно со локалните во мај. Од СДСМ велат дека ќе почекаат Иванов да се премисли да му го даде мандатот на Заев, да се свика собранието на кое ќе се изгласа претседател и ќе се отпочне со формирање нова влада. Од ДУИ Беса се за локални избори во законскиот рок, односно во мај. Државен удар е кога после избори ќе се донесе платформа во друга држава, а ќе се однесува на вашата држава, во случајот Република Македонија, вели во интервју за Хрватската радиотелевизија лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Груевски е дециден дека граѓаните не гласале за таа платформа, ниту пак знаеле дека само еден месец пред изборите Зоран Заев ќе прифати таква платформа. Прашан зошто албанската платформа е спорна, Груевски вели дека тоа е спротивно на уставот на Република Македонија. Кога таа платформа не е изнесена пред граѓаните на избори, кога граѓаните не се согласуваат, кога таа платформа е спротивна на уставот на државата и кога политичарот кој што е прифаќа таа платформа е уцен. Мнозинството македонци ќе се однесат во опозиција со цел малцинството македонци и мнозинството албанци во Македонија да ја донесат таа платформа. Така гледано може да се каже дека е еден вид на државен удар. Се оди кон бинационална држава, се занемаруваат другите етнички заедници во Македонија, како што се турците, ромите, србите, бошњаците, власите, хрватите, зошто да не, така што сите се ставаат во една споредна позиција, а се фаворизира само една. Се фаворизира албанската етничка заедница и тоа се прави неуставно. Тоа се прави без да се најави на изборите, со платформа подпишана во друга држава под покровителство на друг премиер, на премиерот Еди Рама. Јас не ги знам плановите Б на СДСМ. Точно е дека народот во огромно мнозинство го прифаќа тоа што претседателот Иванов го објави и сака нештата да се одвиваат согласно уставот. Затоа што оваа платформа, елементите на таа платформа се противуставни. Едниот излез да имаме предвремени парламентарни избори на кои што СДСМ ќе истакне оваа платформа, ќе ги каже нејзините детали и граѓаните ако мислат дека тоа е добро, нека гласат за нив, доколку победат, ние нема да имаме ништо против, ќе се повлечеме во опозиција и тоа ќе биде одлука на народот. Ние сме партии кои што мораме да ги почитуваме граѓаните, народот. Вториот излез е, доколку и тоа не сака да го направат, што е најчиста варијанта, тогаш им нудиме варијанта со обзир дека станува збор за партија и водич на партијата кој што е уценет и кој што по секоја цена сака да дојде на власт. Ние му нудиме, доколку го изберат албанските партии на власт, да се откаже од платформата и ќе добие поддршка од ВМРО ДПМН како малцинска влада.
Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија продолжува со мирните протести. Денеска во 21 град граѓаните, велат организаторите, ќе кажат да за унитарна Македонија и не за двојазичност, кантонизација, промена на устав, знаме, државен грб. Денес ќе нима најмногу досега. Приклучи се, нема да имаме втора шанса за оваа битка за заедничка Македонија, велат од граѓанската иницијатива. На југоистокот се најавени протести во Струмица, Гевгелија, Валандово и Радовиш со почеток од 17 часот. А деновиве во Гевгелија беше промовирано Македонското патриотско здружение Апостол Петков Терзиев, здружение кое се бори за зачувување на македонските национални интереси, промовирање на илинденците, борците од народно-ослободителната борба и бранителите од 2001 година. Деновиве во Гевгелија беше промовирано Македонското патриотско здружение Апостол Петков Терзиев, здружение кое се бори за зачувување на македонските национални интереси, промовирање на илинденците, борците од НОБ и бранителите од 2001 година. Не смееме да заборавиме на херојските подвизи на нашите предци, не смееме да заборавиме на Македонија и македонскиот народ. Решивме да формираме едно македонско патриотско здружение кој ќе се бори за зачувување на нашите национални интереси и непродавање на Македонија под нијена цена. Апостол Петков е легендарен војвода на тајната македонска одринска револуционерна организација, кого населението го нарекло Енидже Вардарско сонце. Американскиот публицист Алберт Сониксен Апостол Петков го именува како македонскиот Робин Худ, а Фредерик Ковач го квалификува за некрунисан крал на вардарските мочуришта. За грчката писателка Пенелопи Делта, Апостол бил неведливиот демон кој се чувствува насекаде, но не се гледа никаде. Тој бил толку проблематичен што турскиот султан му плаќал 30.000 фунти за да се преправа дека е мртов. Апостол Петков е роден на 6 мај 1869 година во село Бојмица, сега Аксиополи, Грција. Во Македонија најмалку се издават фискални сметки за услуги за одржување и за поправки на домот, за изнајмување имот како и за занаечки услуги, а најредовно за професионални услуги, покажуваат денеска објавените резултати од истражувањето на Центарот за креирање и истражување политики. Теренската анкета е спроведена во мај и јуни минатата година врз 1097 испитаници на територијата на Македонија, со цел да ги утврди различните форми на скриени економски активности и да ги спореди со резултатите од ваквата анкета од октомври 2014 година. Повеќе од половина од испитаниците или 54% изјавиле дека не им била издадена фискална сметка за разни искористени услуги во последните 3 месеци, сметани од моментот на анкетирање. За услуги за одржување на домот фискална сметка била издадена на 17% од испитаниците, за поправки на дом 21%, за изнајмување имот 30%, а за занаечки услуги 36%. 85% од испитаниците пак добиле фискални сметки за професионалните услуги како што се сметководство, психолог, психијатар, архитектура, дизајн, како и за транспортни услуги. Поголемиот степен на даночна дисциплина кај професионалните и транспортните услуги според Центарот се должи на поголемиот степен на законска регулираност на тие економски гранки и построгата и посеопфатна контрола од страна на одговорните институции, како што се УЈП, финансиската полиција, инспекторатите. Како што е наведено во истражувањето, даночната дисциплина бележи двојно влошување во категоријата алкохол и тутун, каде што дури на 20% од испитаниците во 2016 година не им била издадена фискална сметка во последниот месец, споредено со 12% од испитаниците во 2014 година. Алкохолот и тутунот се акцизни стоки за кои следуваат високи даноци, а тоа значи дека потенцијалното зголемување на даночната евазија во оваа сфера носи со себе ризик од помали даночни приходи во државната каса, потенцираат од Центарот. Според нив, охрабрува тоа што според податоците од анкетата, граѓаните се посвесни за важноста на плаќањето даноци и почесто се изјаснуваат дека неплаќањето даноци не треба да се толерира. 71% од испитаниците не се согласуваат дека неплаќањето даноци треба да се толерира во споредба со 61% во 2014-та, а 75% се свесни дека неплатените даноци негативно влијаат на локалната економија, во споредба со 68% кои го мислеле тоа во 2014-та.
Советот за јавни набавки започна со работа од 2014 година, а како самостоен државен орган работи од 1 јануари 2016. Од тогаш се стреми кон поедноставување на неговата работа и како новина воведува електронско поднесување барање за добивање согласност со цел да се намали потребното време за поднесување барање, како што се и дополнителните трошоци кои се прават при тоа. Повеќе за работата на овој државен орган гледајте во отвореното студио со доктор Златко Алексов, заменик председател и член на Советот на јавни набавки. Отвореното студио следува веднаш по завршувањето на овој дневник. Една од новините која ја најавуваме извесен период е што Советот предложи измени на Законот за јавни набавки во октомври изминатата година. Верувам дека наскоро ќе се процесуира. Измените на законот се во насока на намалување на времето за добивање согласност, односно да се даде можност Советот да одлучи и по прв пат да даде согласност со конкретни насоки, така речена условна согласност, односно да не оди до едни, до други, до трети стручни лица, со цел да се добие во време. Навистина ќе ни биде многу потешко, меѓутоа ќе се намали бројот на барање за добивање согласност, ќе ни се ослободи повеќе време за решавање на секој предмет поединечно, повеќе ќе се концентрираме, ќе вложиме внимание и ние и стручните лица, што побрзо да се добива согласност, со тоа ќе се намалат и трошоците за преку надоместот на стручни лица, односно кога ќе се оди до испраќа до помалце стручни лица, нели и помали ќе бидат трошоците. Така да верувам наскоро дека ова ќе профункционира, ќе се усвојат овие законски измени. Исто така можам да најавам дека наскоро Советот ќе во фаза нели на изготвување е електронско поднесување за барање за добивање согласност, со што ќе се скрати во време, во документација, времето и трошоците на договорните органи при поднесување, кои често не само по пошта доаѓа и на лице место до архивата ги доставува барањата, така да ќе се поедностави постапката на начин исто отприлика како што тоа функционира сега со објавувањето на огласот електронски. Ќе си се пополни барањето за добивање согласност и нели веднаш со кликот ќе почне да тече, со испраќањето електронски ќе почне да тече рокот, така да и од тој аспект ќе се унапреди функционирањето, функционалноста на работењето на Совет. Продолжуваме со содржините во вториот дневник. Во пресрет на празникот на жената 8 март, што струмичани најмногу подаруваат. Се ближи 8 март, денот на жената. Меѓународен ден на жената 8 март е светски празник што се одбележува секоја година. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. По тој повод се даваат најразлични подароци на жените. А што подаруваат струмичани на тој ден? Повеќето одговорија дека најубав поклон за жената е цвеќето. Сме на светскиот ден на жената 8 март. Вие веќе како што можевме да видиме пазарувате цвеќе. Дали тоа значи дека одбирате за своите пријателки, за своите роднини цвеќе како подарок за овој ден? Да. Видите вака, ја прво си ги купев за себе лично. Сега, ако кажеме дека жената е цвет, треба да се негува како цвет, па и да ја подариме и по еден цвет. Тоа сега увертира прво дворот да си го средам со нив, па после и на дамите кои што планирам да ги изненадам со по еден убав цвет. Дали тоа значи дека цвеќето е секогаш број 1 кога станува збор за подарок кај вас? Па за мене да. Мислам, ги знам особите кои ми се блиски, дека се радуваат најмногу на овој убав цвет и им го подарувам од се срце. Да ми ја видам на смевката, што ми влева многу убавини кои ги видам вака насмеани. Подаруваме на пријателки, на блиските, подаруваме. Дали традицијата си ја задржавте и во иднина ќе подарувате? Се ја задржавам и во иднина ќе... На кој најчесто еве знаете да подарите? И на сестра, на снај, на колешки што сме работиле, оште се почитаваме, даваме се една на друга.
Това. На најблиските. На најблиските. За 8 март што најчесто подарувате? Китки. На кого подарувате? На жената на кој ќе даеш. На жената на кој ќе даеш повеќе. За сега, за 8 март? Да. Моментално. А што најчесто подарувате кога би купиле? Најдобро за да му подараш некој е цвеќето. Бидејќи цвеќето, што знам што да кажам, малку поисполно во срцето и така. За друго ќе треба повеќе пари. Без разлика дали ќе подарите или ќе добиете цвет како 8 мартовски подарок, убаво е да ја знаете символиката која се крие зад секој вид. Па така розата е најчест избор кога се работи за подарување цвеќе. Црвената роза символизира љубов, романса, убавина и совршенство. Овој цвет може да биде доста скап, ако се знае дека цвеќарниците со месеци ги чуваат пупките на розите затворени се со цел да расцутат точно за 8 март. Герберот ја символизира убавината, невинноста и чистотата. Овој цвет може да се најде во повеќе бои, кои заедно во комбинација означуваат поттик и енергичност. Лилињата означуваат совршена љубов. Со подарување на овој класичен цвет пренесувате топлина и чувство на удобност. Белиот крин означува убавина, класа и стил. Овој ориентален цвет е познат како доста скап и драматичен. Орхидејата пак е позната како редок цвет и е символ за љубовта, убавината, луксузот и силата. Карамфилот означува нова љубов и фасцинантност. Изборот на цвеќиња е голем, останува на вас да ги изненадите своите најблиски. А Меѓународниот ден на жената 8 март, по нежниот пол се почесто се одлучува да го прослави со патување во земјава или во странство. Понудите на туристичките агенции за овој ден се распродадени уште од јануари, а најбарани дестинации се европските. Во денешно време жените по повод Меѓународниот ден на жената 8 март се повеќе се одлучуваат за овој празник да се почестат со патување во земјава или во странство. Како што вели Сонја Китановик од Лагуна Джет, сите патувања по повод денот на жената оваа година беа насочени во викендите пред или по 8 март, а најголемата понуда годинава се авионските патувања. Оваа година во споредба, ако споредиме со годините наназад, можам да кажам дека понудата за 8-мартовски патувања е најголема, значи најразновидна, најмногубројна. Ова се однесува повеќе на авионските патувања, бидејќи како новитет овој 8 март се понуди тура за Малта, за Лондон, за Швајцарија, како и Шварцвалд, германскиот регион. Според неа патувањата беа затворени порано годинава, бидејќи беа понудени уште во месец јануари, а поволните цени ги натерале дамите веднаш да ги распродадат. Како што истакна Китановик, најбрзо распродадена авионска дестинација е Милано, но како и секоја година, најголема е побарувачката за автобуските патувања низ Европа. Од автобуските патувања, класично, како и секоја година, Европа е целосно покриена со аранжманите за Будимпешта, 109 евра за 2 ноќевања со појадок, со водичи, со превоз. Виена, Прага, целосно Италија покриена со Рим, Фиренца, Венеција со Трст, Милано, Верона, Чинкве-Тере, Пиза, Сиена. Потоа дворците на Баварија, Букурешт со Трансилванија, исто така има доста интерес. Иако се прават овие аранжмани по повод денот на жената, добре дојдени се и мажите, значи припадници на посилниот пол, така да нема поделба. Туристичките агенции на дамите им нудат и кратки патувања, и тоа еднодневни, дводневни или тридневни, и најчесто се посетуваат манастирските комплекси Метеори во Грција, Лутраки, Бања Банско и Белград, а од турите во Македонија се нудат еднодневни патувања. Со текот на годините македонските жени го сменија начинот на прославување на 8 март. Ако пред 20 години се правеа чајанки, денес тие одбираат да го прослават овој ден во мирна атмосфера и патување во странство. И до ден денес се негува традицијата на подарување цвеќиња по повод овој празник.
А по повод Европската недела на логопедијата, утро во емисијата Утрински пулс колешката Наталија Миланова зборуваше со логопедот Марија Настева Джекова за најчестите дијагнози во логопедијата, за тоа што представува како наука и како може да им се помогне на граѓаните. Логопедијата е здравствена наука која што ги изучува сите патолошки состојби на вербалната и невербалната комуникација. Значи, таа се занимава со проучување на сите отстапувања во самата комуникација. Таа се занимава со детекција, диагностика, терапија, рехабилитација на сите патолошки состојби на вербална и невербална комуникација. Кога зборуваме за невербална, односно за вербална комуникација, мислиме на самиот говор, глас, јазик, слух, начинот на читање и начинот на пишување. Сите лица кои што од најразлични природи имаат проблеми или отстапување во самата комуникација се предмет на самата логопедија. Има многу фактори кои што може да доведат до таа појава. Најчесто може да бидат наследни, може да бидат од развојна природа, значи да се јават за време на раѓањето, пред самото раѓање, потоа во самиот развој. Значи сите тие луѓе кои што имаат таков проблем се наша цел. Логопедијата логопедот како говорен патолог има неколку задачи. И тоа, да врши логопедска превентива, логопедска терапија и логопедска диагностика. Сакам да напоменам дека за жал во Македонија логопедската превентива се уште не е присутна во нашите здравствени установи. Причини за тоа се многу, но најчесто е тоа што логопедијата во нашето општество се уште како наука не е многу развиена, а тоа се должи пред се затоа што во Македонија на нашиот медицински факултет како одсек се отвори оваа струка пред неколку години, па луѓето што имале амбиција да учат логопедија морале да одат во странство и поради тоа бројот на вакви стручни луѓе е многу мал. И тие немале време да се занимаваат со логопедска превентива, туку нивните задачи пред се биле на самата диагностика и терапија. Зошто е битна логопедската превентива? Таа може да биде примерна и секундарна и е доста битна, бидејќи логопедот во светот е вклучен во самите предбрачни советувалишта. На тој начин ние се запознаваме со сите наследни болести кои што ги има кај брачните другари и во нивните семејства. На тој начин ние превенираме, односно советуваме доколку се јави одреден проблем каде тие можат да се упатат. Исто така логопедот е вклучен во развојните советувалишта или пак во водењето на бременоста на идната мајка. Кај секундарната превентива, логопедот пред се е вклучен во систематските прегледи и овдека се опфатени сите дечиња од предшколска и школска возраст. Значи, секој дете поминува низ логопедски преглед во секоја фаза и на тој начин, доколку се јават одредени проблеми, тој навремено ќе биде советуван и упатуван како да го надмине својот проблем. Значи, општо речно сакам да кажам дека кај едно дете говорот треба најдоцна до 5-та година да ја развија својата зрелост на самата комуникација. Доколку после тој период при здраво родено и развиено дете не биде отстапен, тогаш значи зборуваме дека ова дете има потреба од логопедска диагностика и терапија. Војните остатоци кои се распоредени по должината на фронтовската линија што минувала низ Дојран се најдоа во фокусот на работилницата за млади која деновиве се одржа под наслов Првата светска војна и младите мир и помирување. Во Дојран има што да се види како сведоштво од овој значајен историски период, а токму тоа е и причина честопати да биде посетен од странски туристи. Бункери, скривници и наблюдувачници, како и гробови на незнајни борци кои потекнуваат од Првата светска војна, се дел од историските остатоци во Дојран кои честопати привлекуваат англиски, бугарски, холандски и други туристи, заинтересирани да дознаат нешто повеќе за историските настани. Токму воените остатоци кои се распоредени по должината на фронтовската линија, што поминувала на ридот над стариот дел од Дојран, се најдоа во фокусот на работилницата за млади која деновиве се одржа овде под насловот Прва светска војна и млади мир и помирување. Василка Димитровска, археолог и еден од учесниците на настанот, вели дека Дојран е една од локациите што поседува доста остатоци од ова време, бидејќи токму тука се одвивале доста битки. Сметам дека ова е еден мощно важен настан од причина што особено во Дојран се случиле некои настани кои што за нас биле клучни во Првата светска војна, меѓутоа очигледно е дека освен мала група на научници, овие информации многу тешко допираат до јавност. Зборуваме за вистински
теренски остатоци кои што можат да се видат и ден денеска во Дојран и во околината на Дојран во форма на ровови, бункери, митралески гнезда, во форма на најразлични артефакти кои потекнуваат од периодот на Првата светска војна 1914-1918 година. Според еден пишан податок, во гробиштата на Ритчето, јужно од Дојранското езеро, почиваат над 12.000 загинати британски и ирски војници, а за ова раскажуваат и мештаните. Во чест на загинатите британската империја пак подигнала споменик во форма на обелиск со два големи лава што се издига високо над илјадниците гробови. Знаете, овој период во Европа одамна е обсервиран и абсолвиран во поглед на научни истражувања и во поглед на промоција, а на нам ни останува да ја напишеме сопствената приказка со сопствените ресурси и да му ја раскажеме на светот и на домашната јавност. Работилницата Прва светска војна и млади, мир и помирување се организира како втор настан во рамките на проектот на невладината организација Алда од Скопје, поддржан од страна на британската амбасада. Работилницата вклучи ученици од Битола, Скопје, Струмица, Богданци, Дојран и Тетово, кои преку посетата на терен и интерактивни предавања ги продлабочија своите познавања за овој период од историјата на Македонија. Во продолжение на дневников да погледнеме каде е свртено вниманието на светските медиуми. Директорот на Американското федерално истражно биро FBI Джеймс Коми ги отфрли како неточни обвинувањата на претседателот на САД Доналд Трамп дека неговиот претходник Барак Обама наредил да се прислушува неговиот телефон пред да биде избран за претседател, објави Нью Йорк Таймс. Весникот открива дека Коми побарал од Министерството за правда преку официјално соопштение да ги отфрли обвинувањата на Трамп, но засега нема никаква реакција на неговото барање. Според телевизијата NBC, Коми побарал реакција од Министерството за правда, нагласувајќи дека обвинувањата на актуелниот претседател се неточни и без основа, како и дека тие представуваат инсинуација за тоа оти FBI го прекршила законот. Медиумите јавуваат дека американските демократи бараат од Коми изјавите за весниците да ги преточи во официјална јавна изјава. Демократите се гневни на директорот на FBI околу неговите потези за случајот со приватните мејлови на Хилари Клинтон, кога во финишот на претседателската кампања прво покрена нова истрага, а само неколку дена пред гласањето ја затвори, оправдувајќи се дека сепак немало основа за тоа. Јужнокорејската претседателка Парк Гуен-хе била во контакт со својата пријателка Чој Сун Сил со цел да примат мито од Самсунг за возврат да се зајакне контролата на директорот на компанијата Джей Ли, соопшти денеска специјалното обвинителство. Истрагата го испитувала влијанието на актуелниот скандал во кој е вклучена Парк кога парламентот ја смени минатиот декември. Таа е обвинета дека во контактите со својата пријателка вршела притисок врз големи фирми да уплаќаат донации на две фондации во нејзина сопственост. Јапонија изрази остар протест откако Северна Кореја денеска истрела 4 балистички ракети во морето во близина на своето источно крајбрежје, изјави јапонскиот премиер Шинзо Абе. Тој истакна дека 3 од ракетите паднале во ексклузивната економска зона на Јапонија, што е 200 наутички милји од брегот. Тоа е сериозна закана за безбедноста на нашата земја и ние остро ги осудуваме таквите дејствија на Северна Кореја. Истрелувањето ракети е очевидно нарушување на резолуциите на Советот на безбедност на Обединетите нации. Ова е крајно опасна ситуација, нагласи Абе. Според него, денешните ракетни истрелувања покажуваат целосно ново ниво на закана. Абе додаде дека ќе свика вонредна седница на Советот за национална безбедност. Состојбите во земјите од Западниот Балкан ќе биде една од темите на денешниот состанок на министрите за надворешни работи на земјите членки на Европската Унија. На седницата на Советот на министри ќе се обрати високата представничка на Европската Унија за надворешна политика и безбедност Федерика Могерини, која ќе ги информира министрите за резултатите и разговорите од нејзината минато неделна турнеја низ земјите од Западен Балкан. Се очекува министрите да усвојат заклучоци кои ќе бидат основа за подготовка на извештајот за Западен Балкан, што треба да биде донесен на самитот на Европската Унија, што ќе се одржи в четврток и петок во Брисел. Во соопштението на Советот на Европската Унија во пресрет на министерскиот состанок се наведува дека Западен Балкан има јасна европска перспектива, која е основа за стабилноста, помирувањето и иднината на регионот.
Поштовани, тоа беше последната информација во ова второ издание на Дневникот. Третото ви го закажувам за 20 часот. Пријатно.